На Су Ютонг готвењето е хоби. Готвењето јадења, што ги сакаше во Пекинг, ја поврзува новинарката со незината родна земја и помага да се пополнат долгите временски периоди кои ги минува дома сама. Причината за незината само наметната изолација, години на напади и закани од Кина. Постојано ја кажувам вистината, но Кина сака да ме замолчи, вклучително и со закани. Споделувањето на забранетата книга на плоштадот Тиенанмен во 2010 ги започна проблемите на Су. Полицијата упаднала во незиниот дом во Пекинг и ја задржава во домашен притвор. Но со помош на пријатели, таа избегала во Европа. Одредено време, главниот град на Германија и даваше чувство на безбедност. Су пишувала стории за човековите права, за Дојче Веле, потоа и за Радио Слободна Азија. Но чувството за безбедност набрзо исчезна. Во 2022 необични мажи почна да се појавуваат во незината зграда поради нелегална веб страница за нудење секс услуги на која беше наведена незината адреса. Се чувствував згрозено и многу понижено и имав некои проблеми со менталното здравје во тоа време. Се плашев да одам по улица. Потоа беше вклучена во уште полош развој на настани. 2023 напаѓачите го искористија идентитетот на Су и двајца кинески активисти за да резервираат соби во луксузни хотели во Берлин, но и други градови. Потоа повикале лажни закани за бомби. Експерти велат дека случајот на Су е екстремен, дури за Пекинг, кој е рангиран меѓу најлошите извршители на транснационалната репресија. Основните тактики на транснационалната репресија обично се насочени кон тоа да им покажеме на луѓето дека не можат да се отргнат од кинеската влада. Главна цел, вели Оберг, е да се запре секоја критика на Кина во странство. Ниту кинеската амбасада во Берлин, ниту Министерството за надворешни работи на Кина не одговорија на барањата на гласот на Америка за коментар. Таа живеела осамен живот во период од 2 години. Су едвај го напуштала станот. Вели дека дури и нешто толку едноставно како прошетка во парк и предизвикувало чувство за опасност. Кога излегував, постојано проверував околу себе дали има сомнителни лица, а ретко излегував дури и од дома. Таквата реакција е типична, велат експерти. Паранојата е првичен одговор кај многумина. Често луѓето се плашат дека други или поединци во заедницата би можеле да ги шпионираат. Овие стравови не се неосновани. Но сега Су вели дека чувствува помалку страв. Не очекував полека да излезам од таа сенка. Мислам дека тие треба да се плашат, а не јас. Не можат да ме затворат. Тие не можат да ја постигнат оваа цел. Незиниот живот е повторно исполнет, но по инцидентите во 2023 полицијата ти препорача да се пресели. Кога го направи тоа, таа остави речиси се зад себе, освен опремата за известување. Кина блокира се, поврзано со вистината. Треба да има многу новинари за да ги раскажуваат вистинските приказни и настани. На еден начин, вели Су, таа има чувство на задоволство кога знае дека и Пекинг е исплашен од незиното известување. Да не беа, смета Су, немаше да се обидуваат толку жестоко да ја замолчат.